Рочиштето за случајот Тврдина 2 за уништување на службена документација од УПК е одложено за 23 мај. Причина за одложувањето е што првоосомничениот Горан Грујовски бил на боледување. Обвинителите на СЈО истакна дека Грујовски бил забележан во кругот на МВР и УБК во време кога официјално бил на боледување и најавија дека ќе побараат увид во видеокамерите и картичниот систем и ако се утврди дека Грујовски бил на работа, СЈО ќе побара тој да биде приведен. Политичката директорка во Министерството за надворешни работи на Обединетото кралство Карен Пирс денеска е во посета на Република Македонија. Предвидена е средба со претседателот на Собранието Талат Џафери, а потоа и заедничка средба со лидерите на СДСМ, ДУИ, БЕСА и со секретарот на Алијанса за Албанците. Тема се политичките случувања во земјата. Американскиот конгрес вчера одобри нови 100 милиони долари за справување со, како што се наведува, руското влијание и агресија и во поддршка на организациите на граѓанското општество во Европа и Евроазија. Овој фонд посебно е наменет за граѓанските организации инволвирани во заштитата на владеењето на правото во Европа.